Најголемата опозициска партија ВМРО-ДПМН утре ќе ги поднесе измените на законот со кои бара да се укине пржинската влада за организирање на предвремени избори. Тоа за политичките аналитичари било добар потек, зашто според нив пржинската влада немала никаков ефект. Алберт Муслију за Алфа рече дека ваквата влада била само за еднократна употреба и тоа пред неколку години, а сега на дел од партиите повеќе им се користи како PR, зашто таа не може да носи никакви одлуки. Таа беше за еднократна употреба и не ја гледам причината зашто дополнителна наметна. Таа не е функционална. За жал повеќе им користи на поголемите партии за PR. И таа пржинска влада не може да носи поозбилни одлуки. Така да по мене таа е непотребна. И политичкиот аналитичар Владимир Божиновски смета дека пржинската влада не била потребна, ниту пак државата имала корист од нешто кое не врши никаква функција. Генерално немаше некаков ефект на изборите од 2020 година. Се рисуваше само повеќе тензија и меѓусебни обвинувања помеѓу граѓани. Се доведе до попрашање се разбира причината за нејзиното постоење. И од тој аспект, доколку се духовни политички дебати, тогаш може да се укине. Со бришење на предложените одредби, опозицијата бара итни предвремени избори, кои би се организирале како и пред 2016 година. ВМРО-ДПМН е нуди да се организираат избори без технички премиер, без учество на опозицијски министри и во уставниот рок од 45 до 60 дена. Инаку пржинската влада беше едно од главните барања на СДСМ кога тие беа во опозиција. Дел од експертите пак вела дека државата не била функционална и дека избори уште годинава и биле потребни на Македонија. Добра опција за Македонија е да се отиде на нови избори во текот на оваа година, а со цел да се добие одредено мнозинство или распоред во парламент кој што ќе гарантира некаква стабилност на нејната влада. Бидејќи гледаме дека сега нема функционалност на државата. Немам ја против да се одржуваат избори, ама да ги сменат методологиите, не да се блокира државата затоа што има избори. Но знаете, кај нас се инсистира колку е долга изборната кампања, дека за време на изборите не смеат некои работи да се прават, а се осету тоа пати општеството и развојот. Во однос на барањето за една изборна единица и отворени листи со што помалите политички партии условуваат поддршката за владата, од СДСМ вела дека за нив се прифатливи, но за тоа било потребен политички консензус. Од ВМРО-ДПМН е вела дека се подготвени веднаш да разговараат за измени на законот. Инаку ако утре се одржат предвремени избори, ВМРО-ДПМН е води со убедливо водство пред СДСМ. За опозицијската партија би гласале 22,5% од граѓаните, а за владеачката 17,9% покажува најновата анкета на Институтот за политички истражувања. За дои се изјасниле 7% од испитаниците, пошто следат Алијанса за албанците со 3,5%, Левица со 2,9%, Алтернатива со 1,2% и на крај изостанува Беса со 1,1%.